Жителите на Кочани граѓански активисти од денеска до петок ќе протестираат пред капијата на фабриката за хартија Paper Mill. Самоиницијативно преку социјалните мрежи ги организираат протестите. Се жала дека фабричкиот оджак повторно им го загадува воздухот, поради чадот не можат да излезат од своите домови, ниту пак да ги отворат прозорците. Смрди и тоа непоносливо. Јас сум на 200 метра од самата фабрика, меѓутоа вие сабалиња да дојдете на сабајле, црн чад излегува, па може 50-100 метра нагоре. Значи тоа е нешто стварно страшно за гледање. Оваа фабрика неколку пати беше чешлена од инспекторите. Пред една година, мерењето во лаборатории покажа дека од оджакот се испушта прашина и јаглерод моноксид над дозволените граници. На Paper Mill му беше изречена казна од 20.000 евра, а беа задолжени да го сменат горивото од пелети на метан. Поставија нови филтри, но како што велат, жителите загадувањето продолжило. Нема никаков ефектот, наводниот некаков вреќас филтер или не знам што. Едноставно ние паметиме дека првите месеци кога почна со работа Paper Mill и кога работеше според лиценца, дека немаше никаков проблем, ние ниту забележувавме дека работи. Значи немаше никакви тензии, проблемите почнаа кога тие на своја рака го заменија типот на гориво кој што им е дозволен и очигледно со покровителство, бидејќи години ова трае, продолжуваат да работат надвор од тоа што подразбира нивната лиценца. Става некој филтер таму, што не знам воопште тој филтер дали функционира, кога она предходната недела, цела недела во Кочани не се дишеше. Значи, на гума, на пластика, не знам што е, не велам јас дека се горе овде медицински отпад. Туку јас чисто сумјаме дека во пелетата има некој состав. Раководството на Paper Mill појаснува дека фабриката работи со ист интензитет, без разлика дали е викенд или ноќна смена. Денеска имале посета од инспекторите за животна средина. Поради високата цена на метанот биле приморани да се префарлат на пелет од сончоглед, правени по европски стандард. Последните инспекциски надзори, направени пред месец дена, утврдија дека испуштањето на PM честичките е во границите на дозволеното.